Добар ден, вести на Канал 5. Ова се настаните на денов. Новото име на државата ќе биде Северна Македонија. Јазикот и идентитетот македонски. Сум оптимист дека е возможно да се постигне договор, но денеска имаме уште така еден суштествен разговор. Дали договорот ќе може да помине? Председателот не одстапува. Уставни измени за мене се неприфатливи. Против е и партнерот на Ципрас, Каменос. Контрапротест во Неготино за поддршка на лицата со хендикеп. Градоначалникот на Кавадарци понуди помош. Уште еден човек се онесвести во судница, овој пат сведок на масакрот кај Смилковско езеро. Доналд Трамп и Ким Јонг Ун, очи во очи. Во април беа пред нуклеарна војна. Денес се договорија да градат траен мир. Заврши разговорот Заев Ципрас. За 15 минути македонскиот премиер најави обраќање во кое ќе соопшти детали од договорот. Во пресцентарот на владата е Гоце Михајловски. Гоце, информациите пристигнуваат со голема брзина, очигледно договор има. Кои се најновите работи кои засега ги знаеме? Така е, Тања, денешниот 12 јуни дефинитивно ќе влезе во историјата на Македонија. После 27 години дефинитивно спорот со Грција е решен. Ова се очекува за 15 минути да го објават синхронизирано и македонскиот и грчкиот премиер Ципрас. Иако Ципрас веќе даде една кратка изјава за време на средбата со Павлопоулос, според него имаме добар договор на маса. Тој ги истакна, се разбира, на добрите страни што се несува на грчката страна, тоа е дека ќе има уставни измени и дека ќе биде заштитена античката цивилизација. Што се несува до овде, до пресалата, веќе сите новинари и сниматели се веќе тука, недостигаат и столици во овие моменти од преслужбата на владата, носат дополнителни, се разбира, интересот е голем со оглед на тоа што, како што реков, после 27 години двајцата премиери ќе објават дека е постигнат договор за име. Што се несува до самата суштина на договорот, за него веќе неколку недели се говори, контурите, елементите главни се познати, за нив пишува денеска и грчките медиуми, по вчерашниот телефонски разговор на Заев и Ципрас, кој финишираше ова попладне некаде околу 17 часот, се одржа тој втор дел од телефонскиот разговор кој започна вчера. Значи, основата на договорот ќе биде Северна Македонија, името ќе биде раздвоено, се разбира, и ќе има превод на англиски како Норт Македонија. Она што е најважно за нас, со него се најува дека ќе биде заштитен идентитетот, односно јазикот ќе остане македонски, како што е и сега во Обединетите нации. Исто така, за државјанството, за националноста ќе стои македонско, коса црта, граѓани на Северна Македонија. Се разбира, овие информации се уште кружат како неофицијални. Договор има, тоа не е спорно, го потврдуваат и од македонската, и од грчката влада. Останува да ги слушнеме деталите од најавената пресконференција, а во продолжение предлагам да видиме кои се деталите кои ги објавија грчките медиуми. Се симфонија ме тон Пресипурго од Испројнико за Кизната Македонијас. Имаме договор со поранешната Југословенска република Македонија. Она што е важно е дека имаме договор кој предвидува промена на уставот. Во исто време, заштитено историското наследство и наследството на античка Македонија. Договорот се очекува да стапи на сила кога другата страна ќе ги исполни овие два услова. Да, ова беше кратката изјава што ја даде Ципрас на средбата со Павлопулос на самиот почеток, инаку и Ципрас треба да одржи обраќање до јавноста во која ќе соопшти детали од договорот. Реков синхронизирано со премиерот Зоран Заев, едниот од Атина, едниот од Скопје, се разбира, тука се најавени дека ќе присуствува комплетната влада, сите министри заедно со премиерот. А во продолжение да го видиме најавениот прилог за деталите од договорот кој ги објавија денеска грчките медиуми. Република Северна Македонија или Republic of North Macedonia на англиски е името за севкупна употреба кое наводно го договориле примерите на двете држави, пишуваат грчките медиуми предпладнево. Двете клучни прашања за македонската страна во преговорите, употребата на придавките македонски пред државјанството и јазикот, се задржува и гарантира. За националноста ќе стои терминот македонска коса црта граѓанин на Република Северна Македонија, со забелешка дека граѓаните на земјата не се поврзани со античка Македонија.
Македонскиот јазик е признат со забелешка дека Северна Македонија признава во договорот дека јазикот е со словенско потекло. Од македонскиот устав ќе треба да се избрише членот 49, кој предвидува грижа за припадниците на македонскиот народ во соседните земји. Откако договорот ќе биде потпишан од двајцата примери, предвидени се следните чекори: прво, ратификација на договорот во македонскиот парламент, потоа доколку председателот Ѓорги Иванов не го потпише, негово повторно гласање. Писмо од грчката влада до Европската унија и НАТО за почеток на пристапните преговори и покана за членство во НАТО со услов да се направат уставни промени. На Советот на министри за надворешни работи на Европската унија на 25 и 26 јуни и Европскиот самит на 28 и 29 јуни треба да биде даден позитивен сигнал за почеток на преговорите и покрај забелешките на Франција и Холандија со поддршка од Германија. На НАТО самитот на 11 јули ќе биде доделена покана за членство на Северна Македонија со услов уставни промени. Писмо од владата на Заев до над 190 земји со кои Македонија има дипломатски односи, дека името е променето во Северна Македонија за билатерална и меѓународна употреба. Во периодот од јули до декември владата на Заев ќе спроведе референдум и ако резултатот е позитивен ќе се пристапи кон уставни промени. Ако е негативен, има план Б за предвремени парламентарни избори. Откако целиот процес ќе заврши во Македонија, договорот ќе дојде на ратификација во грчкиот парламент и истовремено ќе биде ратификувано членството на Македонија во НАТО. Дали овие информации ќе добијат потврда, ќе видиме за 10 минути, дали евентуално можеби некои елементи од него се смениле со попоследниот телефонски разговор, реков ќе слушнеме од обраќањето на премиерот Зоран Заев. Инаку за договорот веќе се информирани и лидерот на опозицијата Христијан Мицковски, кој најави исто така дека во текот на вечерта ќе има свое обраќање и ќе окаже својот став за договорот. Овие денови тој честопати ја критикуваше владата, велеше дека ја довела до капитулација земјата со начинот на кој ги водат преговорите. Останува да видиме каков ќе биде неговиот став за договорот, што ќе биде објавен наскоро. Исто така, клучно ќе биде не само каков став ќе заземе ВМРО-ДПМН, туку и каков став ќе заземе председателот Иванов во однос на овој договор. Ако си имало предвид, видовме и од прилогот како треба да тече целата имплементација негова. Значи, најпрво не е спорно дека владачката коалиција предводена од СДСМ и ДУИ има доволно пратеници за да го ратификува првично договорот, но потешкиот дел доаѓа потоа. Треба председателот Иванов да го ратификува тој договор. Ако тоа не се случи, предвидено е, видовме во договорот, дури во овие меѓусебни контакти меѓу Скопје и Атина, предвидено е и председателот Иванов да не го потпише договорот. Во тој случај тој повторно ќе се врати во собрание и вторпат ќе биде изгласан и на таков начин практично ќе биде натеран председателот Иванов да го потпише тој договор и да не сака. Во случај да остане на својот став, сепак клучниот збор ќе го имаат граѓаните во крајот на септември или почеток на октомври на најавениот референдум. Тука е клучно како ќе се постави владачката ВМРО, опозицијската ВМРО ДПМН, со оглед на тоа што досега историјата покажа дека нема референдум во Македонија да биде успешен ако една од двете големи партии одлучи да го бойкотира. Велам, клучно ќе биде дали ВМРО ДПМН ќе се појави на тој референдум или ќе повика бойкот. Останува да видиме првичниот став што ќе соопшти Мицковски ова вечер и се разбира деновите што се пред нас. Инаку што се несува до председателот Иванов, јасно е тој дека не одобрува промена на уставот. Дали овој став ќе го промени или ќе остане на него, останува да видиме. Тој денеска имаше свое обраќање, го критикуваше Заев за начинот на кој ги води преговорите, вели не треба преку телефон да се договара вака важно прашање, да ги видиме деталите. Стратешките определби на Република Македонија за членство во Европската унија и во НАТО се јасно дефинирани и непроменети. Зачувувањето на уставното име и изнаоѓање на решение кое нема да предизвика уставни промени во никој случај не е насочено против интеграцијата на Република Македонија во Европската унија и НАТО. Склучувањето на меѓународен договор содржан во еден или повеќе поврзани меѓусебни документи треба да биде во согласно со уставот на Република Македонија, а не да предвидува негова измена, се вели во соопштението од кабинетот на председател. Оттаму на вчерашната изјава на премиерот дека евентуалното отфрлање на договорот со Грција ќе ги загрози перспективите на Република Македонија за влез во ЕУ и НАТО и ги зголеми внатрешните опасности, представува очаен обид за манипулација на јавноста и наведување на македонските граѓани во пресрет на евентуалното референдумско изјаснување. Несериозно и неодговорно е прашањето за името, кое е исклучително важно прашање за граѓаните на Република Македонија, и наметнатите технички барања да се решаваат телефонски и по пат на
на личен договор меѓу премиерите на двете држави, велат од кабинетот на Иванов. На повикот од Заев за подршка на евентуалниот договор од страна на сите политички чинители, Иванов уште еднаш укажува дека е потребен широк национален консензус за изнаоѓање решение кое нема да го наруши достоинството на македонскиот народ и граѓаните. На ставовите на Иванов пак Заев денеска одговори: граѓаните се тие кои ќе одлучат на референдума, политичарите треба да помогнат, а не да одмагаат. Јас верувам, ние ќе имаме состаноци, таму можеме да ги вадиме сите аргументи, секој да постапува согласно своите надлежности, но да не заборавиме дека сме поставени и номинирани од граѓаните, тие не поставуваат, тие не менуваат, и согласно тоа, за вако важно прашање одлучивме референдумското изјаснување да биде многу важно. Зборувам јавно, ќе се борам за тие ставови, но секако ќе имам респект и за другите ставови. Важно е да ги следиме чекорите, да не ја кочиме Македонија. Заев повтори дека се надева оти може да се реши 25 годишниот спор, што ќе овозможи да се направи чекор кон ЕУ и чекор кон НАТО. Буце, очигледно постои неизвестност околу тоа како ќе тече спроведувањето на договорот. Каква е состојбата во Грција? Дали може таму да помине овој договор? Тања, дефинитивно во Грција се во многу покомотна позиција со оглед на тоа што Македонија е таа што треба да ги направи уставните измени. Во Македонија е потребно прво договорот да помине на референдум, а потоа и да се обезбеди двотретинско мнозинство во собранието за да бидат усвоени уставните измени кои ќе треба да ги направиме за решението да се применува ерга омнес, а се споменува, како што видовме на почетокот, и бришење на членот 49 од уставот кој се однесува на македонското малцинство во соседните земји. Велам, Грција во многу покомотна позиција со оглед на тоа што договорот ќе стигне во грчкото собрание дури од како тој ќе помине на референдум во Македонија и ќе бидат направени уставните измени, доколку еден од овие два услови не биде исполнет, тогаш договорот воопшто нема да се појави во грчкото собрание, но и да се појави, многу покомотна е позицијата на Ципрас со оглед на тоа што него му треба само просто мнозинство. Тој ќе го има и покрај противењето на Каменос. Каменос денеска одржа пресконференција, кажа дека нема да поддржи во ниту една варијанта решение кое во своето име ќе го има зборот Македонија, но очигледно дека и без тоа има доволно пратеници. Ципрас ќе има поддршка и од партијата Река и од остатоците од поранешниот Пасок. Можеме да ги видиме деталите од Гоци Герасимовски. Распоредот на силите во грчкиот парламент кога договорот за името би влегол на гласање, на прв поглед навестува неизвесен исход. Грчкото собрание има 300 пратеници, а за ратификација на спогодбата се необходни 151. Владачката коалиција составена од Сириза и независни Грци веќе го имаат потребното мнозинство, но работите на прв поглед не одат во прилог на Ципрас, откако лидерот на независни Грци Панос Каменоси денеска го повтори стариот став. Ако на Скопје му го дадеме терминот Македонија и македонски јазик, тоа ќе биде историски и монументален пораз за Грција. Независни Грци не прифаќаат решение во кое ќе биде содржан зборот Македонија. Со категоричното охи на Каменос и со тоа минус 9 пратеници на вкупното конто, Сириза на Ципрас останува покуса за 6 пратеника, необходни за потврда на договорот. Но само на хартија. Грчкиот премиер според последните пораки од Атина веќе го има асот во рака во лидерката на Движењето за промени Фофи Генимата и во лидерот на партијата Река Ставрос Теодоракис, кои заедно имаат 26 пратеника. И во случај на Ципрас да му откажат лојалност 10 пратеника, според најпесимистичкото сценарио, математиката вели дека грчкиот премиер повторно би ги имал необходните 151 глас. Сепак, работите би се искомплицирале во случај да биде спроведено гласање со така наречено зголемено мнозинство од 180 пратеници, кое се наметна како опција за прашања од национален интерес, модел зад кој неофицијално стои и Брисел. Договорот, според редот на нештата, во Атина би требало да се гласа во декември годинава. Уште пред да се појави договорот во македонското собрание, тоа се очекува да се случи веќе следната недела, според најавите, овој договор што денеска е постигнат треба да биде подпишан викендов. Овие информации се разбира треба да добијат потврда на пресконференциите кои во секој момент треба да започнат овде во прес центарот на владата во Скопје и во владата во Атина.
Велам, уште пред да се појави тој во собранието, денес имаше жолчна расправа која само навести како ќе изгледа кога тој ќе се појави во собранието. И покрај тоа што тој не беше официализиран, се разбира пратениците и од власти и од опозицијата веќе беа запознати со контурите на тоа што не очекува како договор. Па денеска можевме да бидеме сведоци на една жолчна расправа меѓу власти и опозицијата и покрај тоа што тема не беше, се разбира, спорот зимето, туку беше извештајот на Европската унија за напредокот на земјава. Весна Велкова беше таму, може да ги видиме деталите. Повикот на владеачкото мнозинство на единство и консензус за членство во Европската унија како единствена алтернатива за Македонија не ја убеди опозицијата. ВМРО-ДПМН е бара одговори кои ќе ја сноси одговорноста ако Македонија не го добие датумот за преговори за членство во унијата. Имате ветер во грб, но тоа се базира единствено на очекувањето на меѓународната заедница дека само оваа структура која што е на власт има капацитет да смени устав. Тоа ќе биде, ќе помине без разлика како и да се одлучите да правите. Било да го смените името, било да не го смените името. Ништо немате испорачено на граѓаните. Од овие приказки ќе живеете уште неколку месеци. Благодарам. После тоа сметките ќе бидат уште поголеми и уште поголеми. Македонија нема друга шанса. Вашата деструктивна политика и тие од раководството кои што секој дневно се посудовите, ја донесува Македонија на маргините. Ја опљачкавте Македонија. И сега требаше тоа некој да го врати назад. Ние мора во историски момент да покажеме единство. Според вице-премиерот за европски прашања Бујар Османи, влезот на Македонија во Унијата е план на граѓаните, бидејќи 80% имаат позитивен став за евроинтегративните процеси. Што ќе се случи ако на 28 и 29 јуни Македонија добие датум за отпочнување на преговорите? Дали ќе бидат јалови сите проценки и судири меѓу партиите кои го оштетуваат овој процес, кој има голема потреба од консензус помеѓу политичките партии? Да прекинеме со меѓупартиските препукувања во проектот на граѓаните за членство во Европската унија. Од 2006 година Македонија е земја кандидат за членство во Европската унија. 12 години добиваме извештај за власта. Последниот е најпозитивен за опозицијата, ист како и претходните 7 позитивни за напредокот на Македонија. Да, реков, нема да биде спорно дека владачкото мнозинство ќе обезбеди доволен број пратеници, тоа се најмалку 61, за да овој договор биде ратификуван во собранието следната недела, за да може веднаш грчката влада да ги информира Европската унија и НАТО дека спорот е решен, условно се разбира, за да се крене рампата и Македонија да добие долго очекуваниот датум за почеток на преговори и поканата за членство во НАТО во јули. За договорот по план не бил информиран лидерот на ДУИ Али Ахмети на средба со Бујар Османи, вице-премиерот, се кувај тој да биде присутен тука на говорницата позади мене. Како што реков, целата влада е најавена, сите министри се најавени дека ќе присуствуваат, што само говори и е демант на сите информации дека има некакво разногласие во самата влада околу договорот. На тие информации бевме сведоци последната недела дена, особено по тоа сообщение на Министерството за надворешни работи, за кое беше обвинет шефот на дипломатијата Никола Димитров, дека практично е на различна линија со премиерот Зоран Заев. Информациите набрзо беа демантирани, а и двајцата, за да покажат дека нема никакво разногласие во владата и дека стојат зад овој договор, кој, да подсетам, беше постигнат уште пред две недели, повеќе од две недели, најпрво на преговорите во Њујорк со посредство на Метју Нимиц, а веднаш потоа, после неколку дена, и на таа финална средба на Коцијас и Димитров што се одржа во Брисел. Од тогаш помина еве 15 дена, беше пролонгиран тој телефонски разговор на Заев и Ципрас, се случи конечно вчера и еве денеска на вториот ден, на второто продолжение од тој телефонски разговор, на прак сме да прогласиме дека договор е постигнат, практично тој е постигнат, останува само да ги слушнеме деталите, а контурите ни се веќе познати. Тука во владата се е подготвено за да започне пресконференцијата. Го очекуваме премиерот Заев и министрите во секој момент да се појават. До тогаш може уште еднаш да се подсетиме на изјавата на Ципрас, кој, да повторам, веќе го информираше Павлополос, грчкиот претседател, за договорот. Неговата оценка е дека имаат добар договор. Можеме тука кратко да се подсетиме на оваа изјава на Ципрас. Се симфонија ме тон Просипургот, испројни гузлавки за Македонијас.
Имаме договор со поранешната Југословенска република Македонија. Она што е важно е дека имаме договор кој предвидува промена на уставот. Во исто време, заштитено историското наследство и наследството на античка Македонија. Договорот се очекува да стапи на сила кога другата страна ќе ги исполни овие два услова. Да, тоа е краткото обраќање на почетокот од средбата што Ципрас го имаше со Павлополос, секако во исто време како што реков синхронизирано двете влади, како што практично го водеа цел овој процес, мора да се каже да сублимираме денеска дека благодарение на координацијата меѓу двете влади, веројатно и со посредство на Обединетите нации, медиаторот Метју Нимиц, целиот процес се разбира на моменти имаше амплитуди горе долу, но беше синхронизирано воден. За тоа најдобар доказ се овие последни две недели, практично ние не дознавме што беше проблемот. Дали беа навистина технички проблеми, како што во неколку наврати велеа нашата влада, или беа суштински разлики во толкувањето на тоа што беше договорено во Брисел и што требаше да биде преточено на хартија, како што стоеше и во сопштинието на Министерството за надворешни работи. Велам, никогаш не дознавме, а тоа ретко се случувало до сега, или од македонската влада, или најчесто преку грчките медиуми, грчката влада се дознавало каде и запнувале преговорите и кои биле проблемите. Можеме само да претпоставиме, веројатно ќе имаме и прилика да прашаме што беше проблемот, зошто овие две недели тапкаше во место процесот. Како и да е, се споменува дека има различни толкувања околу тоа како да биде именуван македонскиот јазик. Имаше некакви спекулации дека грчката страна се вратила на позициите тој да биде без превод на англиски, да биде наведен само на латиница како македонски, позиција која беше апсолутно неприфатлива за македонската страна, ако се има во предвид дека за цело време од 77 година навака македонскиот јазик стои во официјалната листа на јазици во Обединетите нации како македонски со превод на англиски, односно Македонијан и на сите други преводи. Очигледно превагна оваа позиција на македонската страна и на крајот прифатија грците, како што можевме да видиме од прилогот, јазикот ќе остане Македонијан со превод на англиски. Ова информација останува да бидат потврдени. Велам, се уште не е до крај јасно каде запна преговорите. Денеска премиерот Заев во очи продолжението на телефонскиот разговор спомена дека има уште една важна работа која треба да биде испеглана, за која не кажа, за која станува збор не кажа. Можеме само да претпоставуваме и велам, веројатно ќе имаме прилика да прашаме, може да се подсетиме и на оваа изјава во која практично беше најавено дека денеска ќе имаме договор за името. Вчера имавме навистина квалитетно унапредување на разговорите. Јас се надевам дека денеска ќе можеме нешто убаво да соопштиме на јавноста. Јас реков сум оптимист дека е возможно да се постигне договор, но денеска имаме уште така еден суштествен разговор. За мене многу важен. Се надевам дека ќе ги заокружиме сите аспекти за да го исполнуваме очекувањето барем на двете страни. Знам дека двајцата премиери, двајцата министри, двете влади и така огромно мнозинство на граѓани од двете страни се заинтересирани за конечно решавање на овој долгогодишен деценијски проблем повеќе од 25 години. Ако денеска се случи, дај Боже договор, ние веднаш тоа ќе го соопштиме со сите детали. Во овие моменти стигна информација дека шефот на дипломатијата Никола Димитров веќе договорил средба со председателот Ѓорѓи Иванов. Утре во 10 часот ќе се одржи таа средба на која председателот Иванов ќе биде информиран за исходот од преговорите и постигнатиот договор. Ова ќе биде добра прилика да се види дали председателот Иванов може би ќе ретирира од неговите позиции. Ги слушнавме малку порано. Тој останува на позицијата дека не е прифатлива промена на уставот, вели дека овој договор е договор меѓу двајцата премиери, бара поширок национален консензус, дали до него е можно да се стигне, ќе биде појасно и по изјавите на Христијан Мицковски, кои се најавени за текот на вечерта, веднаш по пресконференцијата, например, од Зоран Заев, таа беше најавена за 18:30, еве доцени веќе одреден период и покри тоа што подводината преслужба уверува дека само што не започнала. Тука Тања предлагам за кратко да се одјавиме веднаш штом пристигнат премиерот и министрите, повторно ќе се вклучиме. Така е, Гоце Михајловски од прецентарот на владата, ќе се видиме подоцна, ние одиме и со другите содржини на денов. Изгаснат е пожарот што денеска избувна во скопската населба Дебар Мало, гореше стан на подкровје од зграда на улица Дебарца, а на терен се уште до доцна попладнето беа екипите на противпожарната бригада кои интервенираа со 5 возила. Зградата веднаш беше евакуирана и за среќа нема повредени лица.
Не, ја кога излегов видов само дим дека има и дека дојдоа пожарникарите, друго ништо не видов. И не знам како се случило. Излеговме од надвор и не знаеме што е ни како е. Нику не ни кажу. Па не беше малку, имаше доста. Ама гасе, а фала Богу, еве, и уште гасе. Беа зафатени четврти откат и надградбата над петти откат. Интервенцијата се одвиваше во доста тежнати услови од причини што самата надградба е направена на така изведена од дрвен материјал и шиндра, што дополнително го разгоруваше самото горење на објектот, така да, ама за релативно кратко време успеаме да се справиме и со тоа и да не дозволиме да се прошири на соседната вертикала од зградата. Уште еден човек падна во несвест среде судење. Овој пат тоа беше сведок во случајот Монструм. Работа имаше и за брзата помош. По што рочиштето беше прекинато. Деталите од судот од Михаела Димовска. Тројцата ривари што последни ги виделе момчињата што беа масакрирани кај Смилковското езеро во кривичниот суд повторно раскажуваа што виделе пред 6 години на 12 април кога се случи петкратното убиство. Првиот сведок не издржа да сведочи до крај затоа што падна во несвест додека го испрашуваше специјалната обвинителка Фатиме Фетај пред да биде однесен со возило на итната помош во болница. Тој раскажуваше дека дента на езерото ловел риба со уште тројца негови пријатели додека биле таму дошла 4 момчиња и побарале леп како мамка за ловење риби пошто се заминале. По некое време слушнал пукање пошто тој и неговите пријатели се исплашили и одлучиле да си одат дома. Откако се собрале со мотор, тргнале и по пат, раскажуваше сведокот, сретнале човек со автоматска пушка кој им рекол «Бегајте, ќе ве убијам». Тие се исплашили и при бегањето забележале 4 тела како лежат на земја, но продолжиле накај своите домови. Вториот сведок рече дека откако се стемнило и се спакувале да си одат дома, прво видел темно големо возило во кое имало човек кој седел на возачкото место. Откако го поминале возилото, го виделе човекот кој им се заканил дека ќе ги убие. Според него, тој им рекол дека од полиција и носел панцир на себе, а позади него стоеле 3 или 4 лица. По ова ги забележал 4 тела кои лежеле на земјата, но и едно сиво возило кое било со отворени врати. Сведоците за грозоморниот настан разбрале од вести на телевизија, а утре дента биле повикани на разговор во полиција. Адвокатот Насер Рауфи изјави дека во денешното сведочење нема некој отстапување од претходните искази. Според мене нема некој значајни отстапување. Работата е во тоа што ово обвинителство го работи многу по детали овој случај, како што треба би рекол, за разлика од претходното обвинителство, и на вистина сега да се утврди вистинската, она правилната фактичка состојба. Во декември минатата година Врховниот суд ги укина пресудите и ослободи четворица од 6 обвинети. Останатите двајца, прво и второ обвинетите, се уште се недостапни за органите на прогон. Продолжуваат обструкциите и кочењата за носењето на толку најавуваниот закон за медиуми. Министерот Дамјан Манчевски обвинува дека веќе 4 месеци опозицијата со бескрајни дебати по однос на поднесените амандмани го кочи усвојувањето на законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. Опозицијата го кочи законот за медиуми, вели министерот за информатичко општество Дамјан Манчевски. Апелира комисијата за транспорт и врски со која председава ВМРО ДПМН да работи секојдневно без престан се додека не заврши амандманската расправа за предлог законот за аудио и аудиовизуелни медиумски услуги. За 4 месеци одржани се само 6 седници на комисијата, поминати се само 7 амандмани, а остануваат уште 67. Со оваа динамика законот ќе биде усвоен за 2,5 години од сега. Нема да дозволиме Македонија никогаш повеќе да биде оценета како неслободна држава, каде медиумите работат под притисок, уцени и страф. Регулаторните тела и особено Националниот радиодифузер треба да се остават на медиумските работници. Медиумите треба да се остават на медиумските работници. Во тоа силно веруваме и нема да се откажеме од таа цел. Еднаш и за секогаш политиката мора да ги тргне своите раце од медиумите. Овој предлог закон ни дава само шансата за тоа. Реагираа од ВМРО ДПМН. Тоа што ја интересира СДСМ е на брзина носење на закон кој што ќе им овозможи владење со медиумски креиран мрак и лишување на граѓаните од информациите за неработењето, партизацијата на администрацијата, злоупотребите на власта, штетните политики во сите сфери, осиромашувањето на граѓаните, девастирањето на државата дома и на меѓународен план.
А сега одиме во пресцентарот на владата. Го очекуваме обраќањето на премиерот Заев. Гоце? Така. Да, очекуваме да се обрати премиерот Зоран Заев со деталите за договорот што го имаше по телефонскиот разговор со грчкиот премиер Ципрас. Представници на медиумите, добре дојдовте на денешната пресконференција со цел да не ви одземам време од вашите од можноста да поставувате новинарски прашања. Во најавувам претседателот на владата на Република Македонија Зоран Заев. Премиере, повелете. Благодарам. Да, за македонската иднина. Почитувани граѓани на Република Македонија. Денеска, како никогаш порано, сум исполнет со чувство на искрена и основана надеж за нашата иднина. За иднината на нашите граѓани, и за сегашните, и за идните поколенија. Таа иднина денеска, како никогаш порано, можеме да ја видиме на хоризонтот. Во заедницата на државите на Европската Унија и како еднаква членка меѓу сојузниците на НАТО. Зборувам за она надеж и оној оптимизам во нас, што ни кажува дека доаѓа подобро време за Македонија. Оптимизам кој мотивира да продолжиме да се движиме, да продолжиме да работиме, да продолжиме да се бориме. Затоа што шансата е тука и мора да се искористи храбро и смело. Само така е патриотски. Се осмеливме затоа што не ни беше се едно. Затоа што не сакаме порези, сакаме победи. Ние се определивме за иднина. Затоа имаме успех и стигнавме денеска тука. Почитувани мои сограѓани, имаме историско, вековно решение. Решавајќи го спорот меѓу Република Грција и Република Македонија, градиме пријателство меѓу двете земји и двата народи. Пријателство кое никогаш не било поголемо. Во нашите раце е клучот за отварање на европската перспектива за економски развој и подобар живот на граѓаните. Перспектива и место во заедницата на европските народи за најдобра заштита на достоинството, идентитетот и иднината на македонските граѓани. Решаваме 2,5 деценијски спор за да извлечеме нашата земја од стегите на изолацијата. Решаваме 25 годишен спор кој што земјата е влечеше надолу. Кога сите мислеа дека нема излез, ние се одваживме и тргнуваме напред. Со решението го јакнеме идентитетот македонски. Македонски јазик, македонски народ, македонец, македонка, заштитени и зајакнати еднаш за секогаш. Стоиме исправени пред нашите гордости, пред Кирил и Методи, Климент и Наум, Крсте Петков Мисирков, пред Гоце Делчев, пред Блаже Коневски, Кочо Рацин. Нема веќе фиром, нема веќе меѓународни договори во кои се избегнува македонскиот јазик. Решаваме вековно прашање. Своји сме на своето и тоа конечно е признато од сите наши соседи, од Република Грција и од меѓународната заедница. Со овој договор ќе биде потврден и зајакнат македонскиот етнички и културен идентитет. Еднаш за секогаш. Нашата добивка е бесцената, зајакнат идентитет и гаранција за безбедност, стабилност и просперитет на иднина на нашите граѓани. Нашиот влог во компромисот е дефинирање на прецизирано македонско име за нашата држава. Име кое е достоинствено и географски прецизно. Република Северна Македонија, со превод
на сите јазици. Името е предвидено да биде за севкупна употреба, а ќе се прецизира со амандман во Уставот. Договорот предвидува потврда на македонскиот јазик во Обединетите нации. Македонски, Македонијан, без фусноти. Националноста е македонска, кроз граѓани на Република Северна Македонија. Или на англиски, Macedonian slash citizens of Republic of North Macedonia. Договорот ќе биде презентиран пред сите релевантни политички субјекти во државата, а потоа подпишан од представниците на двете влади, после што следува ратификација во собранието. Веднаш после ратификацијата, Република Грција ќе испрати писмо до генералниот секретар на НАТО, со кое ќе го извести дека меѓу двете земји веќе нема спор и дека не постојат пречки Македонија да добие покана за членство во НАТО. Исто така, Република Грција ќе испрати писмо до председателот на Европскиот Совет, со кое ќе го извести дека веќе нема пречки и дека препорачуваат да добиеме датум за почеток на преговорите за членство во Европската Унија. Силно веруваме дека Европскиот Совет на 28 јуни ќе донесе одлука за почеток на преговорите со Македонија. Силно веруваме на самитот на НАТО на 12 јули во Брисел, Македонија ќе добие покана за полноправно членство како 30-та членка на Алијансата. Почитувани граѓани, ова е вистинското решение. До него стигнавме преку посветен, одговорен и патриотски ангажман. Создадовме историска можност за успех на нашите граѓани. Сите детали се тука, пред очите на јавност, а гласот на граѓаните е конечен. Како што ветивме, со договорот се гарантира дека на есен ќе има референдум. Граѓаните ќе одлучат за еднината. На тој референдум, нам, на граѓаните на Република Македонија, ни предстои да испишеме ново поглавје во историјата на нашата земја. Новиот Илинден, кој ги повикува сите, државниот врв, политичките лидери на опозицијата и на власта, граѓаните, да бидат дел од иднината. Да кажеме да за македонската иднина. Откако нашите граѓани ќе го потврдат овој историски договор, Република Грција во своето собрание кон крајот на годината ќе го ратификува договорот и ќе го ратификува протоколот за нашето членство во НАТО. Со ова ставаме печат на нашето партнерство и пријателство. Тоа се единствени опции за добронамерни соседи. Партнерство и пријателство што ќе бидат гаранција за НАТО и Европската Унија. Гаранција за напредок. Почитувани граѓани, со решавањето на прашањето за името, стануваме членка во НАТО. На 30-тиот јарбол пред НАТО ќе се вее македонското знаме. Македонија еднаш за секогаш ја ставаме на мапата на стабилни и развојни земји. Назад нема. Ќе застанеме рамо до рамо со нашите западни партнери. Стабилна Македонија, членка на НАТО, значи гаранција за безбедност и стабилност на земјата. Безбедноста, гарантирана со членството во НАТО, е гаранција за инвестиции и економски развој. Членството на Македонија во Европската Унија гарантира силни институции, правна држава, зголемена мобилност и еднакви шанси за нашите млади. Младите од Македонија ќе бидат еднакви со своите врсници од Европската Унија. Нема да има потреба да се вадат пасоши од други држави. Почитувани мои сограѓани, не е лесно ова прашање, но во Македонија има лидерство кое исчекори напред. Одлучно. Доста беа празни зборови. Во шупливото ехо на празните зборови изминаа 25 години. Се родија и се изгубија генерации во безличноста на празните зборови, на неодлучност и себични калкулации. Македонија нема веќе генерации за губење. Покажавме дека сме подготвени да го преземеме лидерството и одговорност. И затоа повикувам на граѓанска одважност. Повикувам на обединување околу врвните државни и национални приоритети. Ги повикувам председателот на државата, опозицијата
и сите политички субјекти во земјата. Да дадеме максимална подршка за прогрес на нашата земја и да донесеме силна одлука. Да, за македонската иднина. Приклучете се, учествувајте, заедно да ја поведеме Македонија напред, кон светот и кон подобар живот за сите граѓани. Тоа е нашата одговорност. За тоа им служиме на граѓаните. Ви благодарам. Колеги, имаме простор за... Имаме 15 минути за новинарски прашања. Три од оваа страна, Милка, Трпеновски и Јарсова. Тројца, спремете се таму. А моето прашање е кога договореното компромисно име Република Северна Македонија ќе се користи и во внатрешните релации, во рамките на нашата земја? Значи, договорот станува валиден кога ќе биде ратификуван од институциите, од парламентите на двете земји. Тоа значи после нашиот референдум, после уставни промени, при евентуален успешен референдум, во кој што јас сум сигурно убеден, силно убеден, ратификува Грција во парламентот истовремено и договорот за името, но и ратификува протоколот за полноправното членство во НАТО. Од тогаш почнува меѓународната употреба на новото име. За внатрешна употреба ќе се употребува со отварање на секое поглавје, не подоцна од 5 години. Пример, отвараме поглавје за образование, не подоцна од 5 години, нашите дипломи од нашите универзитети мора да бидат променети со новото име. Дел од промените внатрешно не може да бидат опфатени со поглавја, што значи конечно дома се употребува со полноправното членство во НАТО, а низ фазите на Европската Унија преку поглавјата, пополека и примената влегува и дома. Тоа гарантира еден взаемен, координиран однос и Грција да биде мотивирана, и другите партнери да бидат мотивирани, Македонија побрзо да совладува поглавја, да оди напред, да ги подобрува условите дома, за и побрзо да стане членка на Европската Унија. Взаемна е мотивацијата, впрочем и договорот во насловот го има и делот на стратешко партнерство помеѓу двете земји. Кога е планирано подпишувањето на договорот? Кога се планирани уставните измени и како доколку не добиете поддршка? И која според вас отстапката која Грција направи во овие преговори? Еве вака, значи, процесите следуваат, јас денеска веќе го информира шефот на опозицијата, тој утре не е тука, но во четврток веќе ќе можеме да го доставиме договорот до него. И јас и министерот Димитров побаравме утре средба со председателот на државата да информираме. Планот е во четврток на влада да донесеме одлука за овој договор и согласно тоа, викендот се надеваме дека ќе можеме да организираме средба. Беше најавено дека ќе биде тоа преспа, се уште не е утврдено, штом ќе утврдиме, веднаш тоа ќе го соопштиме, но веројатно петок, сабота, недела, понеделник, овие денови некаде планираме тоа да го завршиме. Секако референдумот е планиран есента. При успешен референдум тоа значи давање подршка од страна на граѓаните, она што е најважно, она што го ветивме. Очекуваме уставните измени да се случат, а согласно тоа, после уставните измени, да ратификува грчкиот парламент и договорот, и протоколот за полноправното членство во НАТО. Грција, секако, Грција го прифати македонскиот идентитет, го прифати македонскиот јазик. Тоа е голема работа за нас. Секако, фер шанса создадовме и разделивме хеленистичка Македонија од наша Македонија, но имаме прифатено македонски јазик, Macedonian language на сите јазици, имаме nationality Macedonian/citizens of North Macedonia или македонци кроз граѓани на Република Северна Македонија, заради тоа што ние сме во државата и македонци, и албанци, и турци, и роми, и власи, тоа е државјанството, тоа е граѓанството. Внатре комплетно е потврден идентитетот на нашата земја и го прифативме ние фактот дека од историскиот дел на таа историска Македонија ние сме северниот дел. И тоа е факт и тоа е прецизирање на нашето име. Дали референдумот ќе биде консултативен или задолжителен? Ќе одлучиме веројатно во процесот што доаѓа пред нас, уставот ги дава двете варианти, но и да биде задолжителен,
директно ќе значи задолжение за институциите на државата. Но и да биде консултативен, истовремено повторно ќе значи задолжение за институциите на државата. Верувам дека институциите заедно ќе одлучиме како тоа ќе биде, но во секој случај конечниот збор за овој договор ќе го кажат граѓаните, а после тоа соодветно и институциите на Македонија. Гоце, Жана Божиновска, Далиборг. Имате ли постигнато договор како ќе оди процедурата со оние 190 земји што не признале под уставно име? Кога ќе го испратите писмото до нив? Дали пред референдумот, после референдумот, пред ратификација? Како е договорот околу ова прашање? Благодарам. Договорот ги прецизира сите детали за тој дел. Кога договорот станува валиден, а тоа значи прифатен од двете страни, тогаш се информира дека постои договор, взаемно прифатлив за двете страни и се информираат сите 193 чии нам беа земји членки на Обединетите нации. Господине Заев, како стигнавте до решението Северна Македонија? Знаеме дека на масата имаше повеќе миња, на крајот останаа Горна, Северна и Нова или Вардарска, ако не се лажам. Дали можеше да се организира некаква поширока консултација, вака доаѓа дека сами вие сте одлучили да биде Северна, можеби на некого му се бендисува повеќе Горна или можеби има повеќе историски факти да биде Горна отколку да биде Северна? Како дојдовте до Северна? Првото прашање и второто, ако дозволите, околу опсегот, дали во внатрешна употреба ќе може да се користи придавката македонска, на пример за македонска опера и балет, МАНУ, македонска телевизија и слично. Благодарам. Еве вака, консултиравме сериозни експерти, луѓе познавачи, меѓународна пракса и слично. Постои на секаде во светот северни делови, северни земји и слично. Горни не постојат, но ова е како да сме од вчера и апсолутно тоа доведе до најприфатливото решение. После обсежни консултации, како што реков, луѓе познавачи на вакви прашања. А второто прашање беше за секако. Сето тоа што произлегува од идентитетот, од јазикот, секаде се употребува македонски, македонско, македонска и така натаму. Сето тоа што е по линија на државните институции, службеноста и официалноста, ќе биде согласно новото име Република Северна Македонија. Тоа значи дека со прифаќањето и на уставните измени, ако течат процесите во тој правец во кој што јас посакувам и ова влада посакува, тоа значи со промените на уставот и конечното ратификување на договорот во Грција, тоа станува вековно и трајно и историско, тогаш значи дека ова влада ќе биде влада на Република Северна Македонија. Здравство ќе биде Министерство за здравство на Република Македонија. Но ќе зборуваме за македонското здравство, ќе зборуваме за македонската влада, ќе целосно идентитетски тоа е поврзано комплетно. Верувам дека добивме историски договор. Дали имате план Б во случај грците да не успеат да го ратификуваат договорот и да не успее референдумот? И исто така и за кодовите ме интересира, дали има договор? Да, кодовите во интернет и секаква употреба остануваат МК, МКД. Само делот на табличките регистарски е на МК. Зошто? За да не провоцираме повеќе во Грција. Оти тоа беше една од провокациите. Сите кодови МК и МКД апсолутно се употребуваат во секаков вид на јасно дефинирана употреба на употребата на кодовите. Стоја има прашање колегата од Грција. Јас се надевам дека ќе нема план Б, но апсолутно сите знаеме. Една од страните ако не ратификува, договорот не важи. Една од страните ако не успее во своите обврски и чекори, тоа секако не важи. Ние побаравме од Грција кај нас да има референдум. Ние побаравме од Грција таму да нема референдум. Логично е да одиме прво со референдумот во Македонија и уставните промени, а после тоа соодветно Грција да го ратификува договорот. Затоа што на нас ни беше важно граѓаните да го кажат конечниот збор. Ако евентуално нема ратификација во грчкиот парламент, се враќа назад и ништо не важи. Но секако договорот е направен да успее, да го потражат граѓаните на двете земји, да градиме пријателство. Ние добиваме еден нов стратешки партнер кој што и такако ќе биде од полза и нов квалитатив во севкупниот живот на нашите граѓани. Околу референдумското прашање ќе биде па нешто што комплицирано како првиот референдум, дали сте размислувале за тоа? И кратко го разбирам, ќе разбирам динамиката на процесот, референдум, па уставни измени, па кон крајот на годината Грција да го ратификува во пакет со НАТО, меѓутоа ги антиципиравте ли ризиците, веќе влегува во предизборен период, па да не се засили таа националистичка реторика и како ризик тоа можна ли? Крупно е прашањето кај нас, крупно и во Грција. Мислам, се е достапно, гледаат граѓаните и од Македонија, и од Грција.
кои се резервите, какви се резервите, што се коментарите или слично. Јас верувам дека во Грција има мнозинство кое што ќе обстои. Знам дека првите избори се во месец мај, тоа се за Европскиот парламент, па на есен следуваат парламентарни избори, па после тука некаде плюс и локални избори. Затоа логично е до крајот на годината, односно она што деловникот во собранието го предвидува после референдум да се испочитува или не знам почетокот на јануари, кога и да е тоа потребно. Се надевам дека можеме да стигнеме до крајот на 2018, затоа што многу е важно и од овие чекори кои ќе видите со внимание. Кога ќе ратификува македонскиот парламент, на нас не е важно Грција веднаш да испрати писмото или пораката до НАТО и до Европскиот совет, заради тоа што го правиме, секако и за пријателство со Грција и конечно решавање, но и за нашето полноправно членство во НАТО и добивање датум за преговори со Европската унија. И веројатно јас очекувам прашањето да го формулираме согласно тоа зошто го правиме овој историски чекор. Да, и заради членството во НАТО и ЕУ и заради промената на уставното име на Република Македонија. Последните три прашања, колегата од Грција, Кристина и колегата. Колега, има време. Thank you, Aris Koutsoukis from Epsilon TV from Greece. Mr. Zaev, do you think is it a fair agreement for both sides? Јас можам да ја поздравам храброста на премиерот Ципрас и на министерот за надворешни работи Никос Коциас. Направија храбар чекор, знаа дека е тоа добро за граѓаните на Грција и за Грција, знаа дека е добро да решат исто така прашање кое што било тежина во Грција и знаа дека отвара перспективи на големо пријателство. Јас знам дека добивме фер договор, јас знам дека направивме договор заснован на факти и аргументи и договор кој што ги штити интересите на двете страни, на двете земји и на двата народи кои што живеат во двете земји. Така да, ова е добра основа за ова пријателство и за разговорите, што го изградивме јас и Алексис, или Никола и Никос, па дури нашите кабинети и работните групи кои што работеа, да го преточиме на нашите граѓани. И од Република Македонија и од Република Грција, за да можат да ги искористат благодетите од ваквиот договор. А тоа значи зголемена соработка од секој можен аспект, а најповеќе се надевам економска соработка. Грчките колеги лиферуваат дека во тој договор има и одредба за македонското малцинство надвор од границите на нашата држава. Дали е тоа уредено во овој договор? Дали станува збор, дали има одредба и за македонското малцинство? И како државава понатаму ќе го третира нашето малцинство таму? Значи, начинот на промената што ќе се случи во членот 49 од Уставот е унифицирање на европската пракса во уставите како се води грижа за диаспората. И буквално, на тој начин, ќе го прецизираме делот на водењето на грижата за нашата диаспора, каде и да се наоѓа во светот, односно на еден начин, доволно внимателен, доволно заштитнички за нашите каде и да се во светот, а при тоа тоа да не иритира било кој од соседите. Маметитова 21. Што го председателот на државата и опозицијата не го прифаќаат договорот? Како ќе се справувате со тоа? Јас верувам дека граѓаните се најсилни од сите нас. Ние нашите ставови веројатно ќе ги кажеме. Еве, јас денес ќе ги потврдувам. Знам дека и шефот на опозицијата веројатно ќе ги каже своите ставови, и председателот на државата ќе ги каже своите ставови. Но она што очекувам, за вакви историски крупни работи, за она кое што ја гарантира нашата иднина, да остава шанса на успешен референдум, заради тоа што граѓаните прво треба да излезат на референдум и да биде успешен референдумот и слободно со сите податоци на изјасните лидери во државата со своите позиции да го кажат својот став. И верувам, ако граѓаните гласат за да успее референдумот и конечно Македонија да ги отвори вратите на НАТО и Европската унија, дека сите ние политичарите без разлика од власт, опозиција, председател на државата, председател на парламентот, председател на владата може да се поклониме и тоа да го испочитуваме до крај. Борис Стилковиќ од Инфомакс. Прво, би сакал да ве прашам дали ова го правите, мислам, ваквиот договор го правите како казна кон македонскиот народ, не македонските граѓани, македонскиот народ, на овој начин да договарате, и дали... Само малци. Прочитайте. Да, да. Дали сте свесни дека вашето постапување
го крши кривичниот закон, членовите 308, 315, 316 и 327. Институциите во државата носат одлука секогаш за се, а при тоа во овој наш случај граѓаните ќе ја донесат одлуката пред да донесат институциите во државата. Јас преку овој мој став, преку ставот и на владата и преку подписот кој што ќе го ставам на договорот, односно ќе стојам позади тој подпис во зависност од како е меѓународната пракса за подпишување на вакви договори, само јасно го соопштувам мојот став и испраќам апел до граѓаните да ја зграпчат извесната иднина. 25 години заглавени во калта, доста беше. Реков, генерации се изгубија. Македонија мора да оди напред и да биде рамноправна земја, како и со сите други прозападни европски земји, со кои што сакаме да се надпреваруваме, со кои што сакаме да имаме исти квалитет на живот. Ти благодарам што ме најави. Колку предвремени парламентарни избори се план Б, С, доколку референдумот не успе? Може и заедно со референдум, може парламентарните избори да бидат заедно со председателски, може да бидат и редовни. Јас го кажав ставот, кој што е моје мислење, дури не сум консултирал, не знам, коалициони партнери во владата, поприлично стои мене стојалиште согласно нашите состаноци и дискусии, дека треба да се истера целиот мандат, тоа е добро за економијата, дека тоа е добро за граѓаните, и предвремените избори секогаш предизвикувале проблеми и кај граѓаните, и кај економијата. Но секако тоа е до таму до каде што зависи од нас. Ако зависат работите и од други околности, и од други фактори, секако ние сме спремни да одиме на избори. Анкетите не примамуваат да одиме на избори, него кажувам тоа за да испраќам закана, го кажувам заради тоа што чесно гледаме на периодот кој што е исправен пред граѓаните и пред нашата земја. Бизнисмените носат одлуки за инвестиции, ако имат навистина извесен пат пред себе во функција на поврзаност со изборите. Ако биде на чисто дека изборите се декември 2020 година, тогаш и тие ќе имаат поголема храброст да повлечат кредит, да инвестират во фабрика, да вработуваат луѓе, да се борат за пласмани или слично. Но, ако околниците покажат другчија, секако пред се и над се интересите на државата. А до сега докажавме дека политичките и партиските интереси се на последен план. Колеги, ви благодарам на вниманието. Тоа беше крајот на пресконференцијата. Тоа беше обраќањето на премиерот Зоран Заев, на која го објави договорот околу спорот за името. Договорено е име за севкупна употреба Република Северна Македонија со превод на сите јазици. Исто така македонски ќе биде јазикот, а државјанството ќе биде македонско со назнака државјани на Република Северна Македонија. Најавено е да се одржи референдум на есен. Исто така, уставни промени, потоа следува ратификација на договорот. Како што изјави премиерот Заев, ова спроведување на овој договор ќе оди постапно. А сега се вклучуваме во студиото на Само вистина, таму е Мирјана Трпчевска во очекување на своите гости. Повели со најавата, Мирјана. Така, Тања, не би неувала нешто повеќе од она што ти го кажа како одјава на пресконференцијата на председателот на македонската влада, кој што практично обзнани што е она што го содржи договорот, што го постигнале со премиерот на Република Грција, господинот Ципрас. Наши вечерашни гости во Само вистина се колегите Горан Момировски и Тодор Пендаров. Гледајте не. Ти благодарам веднаш по блокот реклами, гледајте Само вистина, а ние се гледаме во вечерните вести. Пријатна вечер.